Тетовци од денеска ќе плаќаат поскапи сметки за вода, канализација и отпад. Мнозинството од Советот на Обштината Тетово ја одобрило оваа одлука, а образложија дека поскапувањето го прави Регулаторната комисија за енергетика. Прт шмимет е усилски. Доке се риќе та шмимет? Домеѓутоа, доткет риќе та шмимеве, ку ошт вендосур нга комисиони регулатор. Реагираше еден од опозицијските советници. Актуелното раководство на Обштина Тетово во соработка со ВМРО ДПМН и Алтернатива гласаа за поскапување на собирањето отпад и водата за пиење. Тоа значи дека вашите сметки ќе поскапа додека услугата ќе биде иста како досега. Градот е полн со ѓубре и рестрикции за вода за пиење. Ова раководство уште еднаш докажа дека неа заслужува поддршката од граѓаните. Наместо 16,08 денари за метар кубен вода, домакинствата сега ќе плаќаат 21,5 денари за потрошена вода за пиење со предлог на Управниот одбор на Регулаторната комисија.